представят си намирими, днеска сектор за спорт и култура на конвенция за Петя, да не имаме няколко настани. Пред се, сакаме да имаме настанът на маския мал, традиционален, който се държи в самата и участвуват 40 маски от образование, невладните сектор и от някои други градови, някои други градови, предъждно нашата сработка и да го насъка, ние участваме на столичка терена, която е на добрите. Предпоставам дека там има няколко маски, по-добно ке обясни сокиристински. И да го наемам утрешният ден, той е ден на олимпийски ден, или ден на олимпизма в Мокуманово, ке се одържи на полигонът во училище на Цигурдиони, атлетскиот и спортските терени на училище, каде ке участвуват младенци, деца, ученици от следните училища на некои мини-собни напревари. Тоа е промоција на олимпизма и е под покровителство на Олимпийскиот комитет на Македонија, а ние сме домачени организатори. Значи, сакам да ги повикам сите граѓани кои се заинтересирани и за денот на олимпизмот, а пред се учество да вземе активно на маскенбалот, кој е традиционален, со тоа што мината година ради случувањата од 9 мај беше одложен и еве традицијата ја наставуваме. Посакувам да имаме добри маски, наравно да се забавува, бидејќи на некој начин хумано порека, но сигурно ја гаи традицијата и се враќаме на мапата на градови на Камевари, со тенденција да во дареден период може да достигнем по-високо ниво да влеземе таа федерација каневалска, цокеристиски е доста ангажиран во таа насока и мислам дека во дареден период ќе успее да не инкудира во таа асоциација, која на некој начин има и много по-високи стандарди. Меѓутоа и овие почети наши заложби за организирање на каневалот дават некои резултати. Тоа беше само најава за каневалот, ќе му да разборам господин Вистински.